Во делот на рек Битола на површина од 2 хектари спроти отворената депонија ќе се гради регионална затворена депонија. Направени се геометриските истражувања. Проектот ќе почне да се реализира во септември или октомври. Вака вели градоначалникот на Општина Новаци и додава дека депонијата нема да има никакво влијание за дополнително загадување на воздухот. На оваа депонија одлучено е од консулимот на стручњаци, одлучено е оваа депонија да биде на територијата на Општина Новаци. Јас знам дека ќе ме праша дали има реакција дека ова депонија е на наша територија. Јас мислам нема никакви реакции, бидејќи ова е од најмодерните депонии, каде што зависи од капацитетот, се градат од 15 милиони евра до 40 милиони евра. Во кој тип ќе се определи, тоа сега за сега не го знам, ама знам дека ова отворената депонија, сега што е при рек Битола, ќе биде затрупана и поќе нема да постои. Дека не се плашат нашите жители дека ќе имаме загадување, од оваа регионална депонија ќе немаме никакво загадување, бидејќи тоа ќе биде процес на производство. Ќе се произведува газ, ќе се произведува електрична енергија, и остатокот што ќе биде вештачко ѓубриво. Ќе се почнат, мислам, оваа година, при крајот на оваа година, тоа ќе трае скоро една година, може и година и пол, и ќе биде пуштена во употреба. Како уште еден бенефит кој што го наведе градоначалникот е вработувањето на стручни кадри и други работници, каде, како што рече градоначалникот, приоритет ќе имаат жителите од Новаци. Јас мислам, ова една од средните ќе биде до 25 милиони евра, ќе кошта оваа депонија. Затворена ќе биде, ќе има различни пунктови за рециклажа, одвојување на отпадот, сортирање, по наше кажано, и нема да има никакви загадувања. Тоа ќе биде покриено цело и загадување нема да имаме. Ние сега имаме проблеми со оваа депонија, на вистина отворена е и доста вака разлисва, да, и честички разлисва, и голема вака миризба има од тој дел. А бенефитот ќе ни биде многу голем, и во делот, јас тука го гледам и излез околу запослувањето, ќе се бара и стручни кадри, а ќе се барат и обшти работници за работење. Јас само за пример да ви кажам, имам посетено таква депонија во Швајцарија, бевме на едно студиско патување, и влеговме во таа депонија, тоа е, право да ви кажем, аптека. Луѓе да таму работат со бели мантили. Сето се работи под земји, влегва возилата, растовара, таму се класира сето тоа и излегува перен и така натаму. Сакам да кажем, од загадување нема никакво бојазно. Се уште нема одговор на тоа кој ќе управува со депонијата. Алтернативите Великотевски се регионална управа, општината со приватен партнер или пак ќе биде здружување на приватни партнери. За ова дополнително ќе се одлучува.